На неодговорен и несериозен начин, власта повторно се обидува да манипулира со професионалните војници во земјава, ветувајќи им изградба на станови во рамки на проектот Арама мој вистински дом. Но за жал, излезе на површина популизмот на оваа власт, истакна претседателот на Комисијата за одбрана на СДСМ Максим Димитриевски. Власта во овој случај подели станови, тоест бројчиња за станови кои што постојат единствено на хартија и ги врачи на апликантите во редовите на армија на Република Македонија. Почитуван господине Јолевски, војникот во АРМ не е бројче, како што вие овој пат го покажавте во јавноста. Од Министерството за одбрана вела дека новиот проект на припадниците на армијата им нуди можност како никогаш досега во 24 годишната историја на армијата. Се прашуваме зошто кога оваа партија беше предводник на владата не излезе во пресрет на припадниците на АРМ со ниту еден проект. Зошто тогаш не понудија начин за решавање на ова горко прашање за војниците? Аднана Литов од Независниот синдикат на професионалните војници рече дека овој проект е само политички маркетинг пред изборите и дека истите ветувања биле давани уште во 2010 година. Ја мислам кој станови ќе се доделат кога становите ги нема нигде. Нека каже министерот кај се тие станови. Или нека зошто мора пред секое предизборно со вакви игри да нас вработените со нас да играт. Као второ, ако толку се моќни оние со средства, први нека видат по касарните дека нема вода, нема храна, дека вработените идат со една униформа и таа каква е. Министерот за одбрана Зоран Јулевски минатата недела најави дека наскоро ќе биде поставен камен темелник на првиот објект со 32 станови во близина на касарната Илинден во Скопје. Според проектот, еднособните станови од 35 метри квадратни ќе се плаќаат на рати од 75 евра, 4 собните станови од 90 квадратни метри, војниците ќе ги плаќаат по 200 евра на 240 месечни рати.